Що це значить? Наша та ліста на пратениці є ліста на лісницькій народній пратениці за розвиття від поданичката ліста на режимо, чи кандидати своята лоялност към лідерот і изразуват, подпишувайте іменици за лоялност, за да не му побегнат, бидејќи тоа е една од характеристиките на действувањето на така наречените злосторнички здруженија, какво што е квалификувано од обвиненијата и истрагите на специалното обвинителство, целиот состав на раководството на ДПМН. Маките што ги слушавме од луѓето и проблемите се скоро исти секаде каде што ги слушавме. Тоа е големата невработеност, безпарицата, тортурите на органите на власта, врз слободите и правата на граѓаните и што е најстрашно, големата невработеност и безперспективността за младите. Родителите се загрижени зошто децата им бегат. Нормално е дека ако младите перспективата ја гледат надвор од својата татковина, тоа значи дека ситуацијата е дојдена до бездна. Од тука, овие избори на 11 декември во суштина ќе бидат референдум на кој ќе се избира помеѓу народот и злосторничкото здружение на Никола Груевски. Позади мене ја гледате неговата огромна плаката. Таа е огромна затоа што се и огромни лажните ветувања на Груевски кои 10 години ги повторува низ Македонија, од кои нема ништо. Овој пат исто така се обидува со истите лаги да ги изманипулира граѓаните, но колку што слушавме од луѓето, никој повеќе не му верува. Сакам да му упатам порака на режимот. Не е само што нудат лажни ветувања. Најстрашното нешто што манипулират со најчувствителните категории и безбедноста на Република Македонија.